Понеделник, 1 јули, кратки вести во 12 часот. Продолжена е изградбата на базенот во Охрид, кој 9 години беше во застој со нерешени технички и структурни проблеми, вели министерот за спорт Борко Ристовски. Во мај годинава од министерството изјавија дека охриѓани ќе добијат затворен пливачки базен во текот на следната година. Министерството ја чешлаше работата на поранешната Агенција за млади и спорт и на изведувачот на овој капитален објект вреден 5 милиони евра. Иако Ристовски најави дека е можно раскинување на договорот со фирмата изведувач и изработка на нов проект, сепак нема да се бара нова фирма да го доврши базенот. Овој објект во Охрид започна да се гради во далечната 2015 година, но за жал и понатаму останува само ветување за охриѓани. Како по традиција, пред почетокот на главната туристичка сезона во Охрид, во дел од медиумите се објавуваат информации за превисоки цени во градот, а едно време се појавуваа змии, па дури и ајкули. Во насока да ги разбиеме овие непотребни митови и дилеми, Охрид Прес започнува со своја кампања да го запознаеме нашиот Охрид, во рамките на која ќе ви презентираме одлични места каде може да пиете кафе, но и да јадете вкусна храна по навистина прифатливи цени. Сосема е очекувано објектите на првата езерска линија да нудат повисоки цени, но реално е дека има објекти во непосредна близина на строгиот центар, а дел дури и на првата езерска линија кои имаат навистина прифатливи цени. Четири бронзени медали и пофалница освои тимот од Република Македонија на седмата Балканска олимпијада по физика за средношколци, што деновиве се одржуваше во Охрид. Бронзени медали освоија Андреј Тасиќ, Елена Јовановиќ, Андрија Младеновиќ и Даниел Христовски, а пофалница доби Јаков Геговски. На седмата Балканска олимпијада учествуваа 62 млади физичари од вкупно 16 држави од Балканот и пошироко, а се одржуваше во просториите на Факултетот за туризам и угостителство. Времето денес сончево со мала до умерена локална облачност. Дува слаб до умерен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 33 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.